Секогаш велам, минимум негде 40 до 50 мини фабрики за производство на овие земјоделски производи, сточарски производи, и живинарски и така натаму. Значи, наместо субвенции, вие предлагате да има загарантиран откуп и цена, и тоа е тоа. Тоа е најважно. Тоа е кога знаете вие, замислите, имате 100 хектари или 30 хектари и произведувате зелка, дека ќе ви се откупи, а не како денес и во последните 20-30 години да скапува и да не можеш да продаш и да ти доаѓаат прекупци, кои што се тешки, ајде да не речем криминалци, ама тешки манипуланти и преваранти, ќе ти го купат грозјето за 10-15 денари и ќе го продаваат на пазар за 50-80. На жалост, тие добиваат најмногу. Па, трговијата изгледа најпоќе се исплати, ама тоа не смееме, бидејќи без производство, како што кажав, значи дали ќе произведуваме коли, ќе произведуваме точаци, дечка храна или ќе произведуваме вино,